Приказна за лажниот принц. Вилхем Хауф. Едно време живееше еден чесен шивачки калфа по име Лабакан. Учеше занает кај еден познат мајстор во Александрија. Беше работлив, добро си ја вршеше работата. Но сепак како да не беше се во ред со него. Често знаеше со часови да шие и тогаш шиглата како да му се усветуваше во раката, а конецот како да зачуруваше. Тогаш изработуваше таква работа каква што никој дотогаш не беше видел. Други пати пак ќе седеше замислен со втренчени очи, гледаше пред себе и тогаш лицето како да му стануваше чудно. Мајсторите и другите калфи, кога ќе го видеа таков, се зборуваа: Лабакан пак се прави отмен. Во петоците, кога другите луѓе мирно си се враќаа со молитва дома, Лабакан излегуваше од џамијата убаво облечен, во облека што ја беше купил со труд и мака. Чекореше полека, горделиво, преку градските плоштади и по улиците, и кога некој од пријателите ќе го поздравеше со мир со тебе или како си пријателе Лабакан, тој милозливо ќе му ја мавнеше со раката или пак одмено ќе му кимнеше со главата. Кога во таков случај неговиот мајстор ќе му речеше на шега: си изгрешил Лабака, нешто не си принц, тој многу ќе се зарадуваше и ќе одговореше: и вие ли сте го забележале тоа, или одамна и јас тоа го мислам. Подолго време тераше така на своја глава Лабакан, но маесторот ја трпеше таа негова лудост, зашто беше добар човек и вешт работник. Еден ден брат му на султанот Селим, кој токму тогаш минуваше низ Александрија, испрати една свечена облека нешто за поправка. Облеката му ја дадоа на Лабакан, зашто тој ги работеше на јубавите работи. Кога вечерта мајсторот и калфите си отидоа на починка, некаков силен внатрешен копнеж го натера Лабакан да се врати во дуќанот, каде што висеше облеката на брат му од султанот. Застана така долго пред неа Лабакан, се восхитуваше ту на везбите и од сјајот на облеката, ту од преливот на боите на свилата и кадифето. Не издржа, туку ја облече и навистина му прилегаше како за него да беше направена. Зар не сум како вистински принц, се запраша самиот, чекорејќи горе-долу по собата. Та еднаш ли ми рекол и мајсторот дека сум бил роден за принц? Му се стори на калфата дека по облеката придобива и кралска стојка. И не можеше веќе да се замисли поинаку, освен како вистински принц, па се реши да тргне по светот, да го остави местата каде што луѓето беа толку глупави, та под неговото ниско потекло не можеа да го согледаат неговото вродено достоинство. Му се стори дека некоја добра самовила му ја имаше испратена раскошнава облека. Ја тури в джеб својата мала заштеда и под закрила на ноќната темница излезе низ портите на Александрија. Насекаде, на својот пат, новиот принц предизвикуваше чудење, зашто облеката и неговото сериозно и величествено однесување не му прилегаа на човек што оди пеш. Кога ќе опрашаа за тоа со таинствен израз на лицето, одговараше дека за тоа има своји посебни причини. Но овидувајќи дека поради одењето пеш станува смешен, си купи еден стар коњ кој не му прилегаше лошо. Јавајќи така еден ден на својот коњ Мурва, такво име му даде, му се придружи еден коњаник и го помоли да јаваат заедно, та така патот во разговор да им се скуси. Коњаникот беше весел и млад човек, убав и пријатен. Веднаш заврза разговор со Лабакан за тоа од каде и каде патува, па брзо се покажа дека и тој како и Лабакан тргнал по светот бесцелно. Му рече уште дека се вика Омар, дека му е внук на Елфи беј, несрекниот каерски паша, и дека сега патува по светот за да го исполни ветувањето што му го дал војко му на умирачка. Лабакан не беше толку искрен, туку само му приспомна дека е од високо потекло и дека патува само заради задоволство. Двајцата другари се бендисаа еден со друг и продолжија заедно да патуваат. На вториот ден од патувањето, Лабакан го праша Омар за аманетот што треба да го исполни и изненаден го разбра ова. Елфи беј, каерски паша, го воспитал Омара од рано детство, тој не ги знаел своите родители. Кога Елфи беј го нападнеле
непријатели, кога по 3 тешки битки смртно ранет морал да бега, му открил на својот штитеник дека не му е внук од сестра, туку дека е син на еден владател, што плашејќи се од пророштвото на звездочатците, го иставил принцот по својот двор, заклнувајќи се при тоа дека ќе го види дури кога ќе наполни 22 години. Елфи Беј не му го рекол името на татко му, туку му рекол на 4-тиот ден од идниот месец Рамазан, денот кој ќе наполни токму 22 години, да биде кај прочуениот столб Ел Серујах, на 4 дена пат источно од Александрија. Таму, на луѓето што ќе стоеле кај столпот, да им го предаде мечот што му го дал и тој да им рече: Јас сум тој што го барате. И ако тие му одговорат да се слави името на пророкот што те зачува, да тргне со нив и тие ќе го одведат кај татко му. Оваа вест можна го изненади шивачкиот калфа Лабакан. Почна некако со завист да гледа на принцот Омар, луд што овој човек, кој веќе беше сметан за внук од сестра на еден моќен паша, е и кралски син, и пак тој, иако има се што треба за еден принц, има едно ниско потекло и еден обичен животен пат. Сеедно се споредуваше себе си со принцот. Мораше да признае дека принцот е мощно убав, со живи очи, остро свиен нос, благо однесување накратко со одлики за човек со достоинство. Но злобата што веќе го зафатила не му даваше сето тоа така лесно да го признае. Туку го подбеснуваше да смета дека тој Лабакан многу повеќе би прилегал да се појави пред владателот отколку вистинскиот принц. Овие мисли постојано го мачеа Лабакан и со нив заспа ноќта. Но изитрена, кога се разбуди и го погледна Омар, кој мирно лежеше покрај него и спокојно спиеше со соништата на својата сигурна среќа, му се роди мислата да го постигне она суитрина или сила што судбината му го подарила. Да му го земе мечот, знакот за распознавање на принцот кој се враќа дома, што на заспаниот принц му беше околу појасот. Полека му го извлече мечот за да му го втера в гради. Но неговата кротка душа се згрози од помислата на убиство, па Лабакан се задоволи само со земањето на мечот и со земањето на побрзиот принцов коњ. Неколку километри се беше оддалечил Лабакан пред принцот да се разбуди и да забележи од е измамен од својот неверен сопатник. Тоа беше првиот ден од светиот месец Рамазан, кога Лабакан го ограби принцот, па така имаше цели 4 дена да стигне до столпот Ел Серујах, што му беше мощно добро познат. Иако до пределот каде што беше столбот му беа потребни уште 2 дни пат, тој сепак побрза да стигне таму, бидејќи стравуваше да не го стаса вистинскиот принц. Вториот ден квечерина Лабакан го здогледа столбот Ел Серујах. Се наоѓаше на мала височинка среди широката рамнина и можеше да се види на растојание од 2-3 часа одење пеш. Срцето на Лабакан посилно му затопка кога го загледа столбот. И покрај тоа што 2 последни дена имаше доволно време да размисли за улогата што ќе мора да ја игра, поради нечистата совест тој сепак стравуваше. Но помислата дека е роден за принц повторно му влеваше сили, па продолжи поспокојно да јава кон својата цел. Пределот околу столбот Ел Серујах беше ненаселен и пуст, па принцот ќе се најдеше на мака доколку за неколку дена не се снабдеше со храна и вода. Пред неколку палми тој заноќева крај својот коњ и очекуваше својата натамошна судбина. Следниот ден, околу пладнес, догледа дол караван, камели и коњи, што се движеше кон столбот Ел Серујах. Караванот запре во подножието на височината на која беше столбот. Луѓето раснаа прекрасни шатори и сето тоа заличи на придружба на некој си богат паша или шеик. Лабакан имаше чувство дека сите тие луѓе што ги виде се дојдени поради него и најмногу би сакал уште денес да им се покаже како нивниот иден господар, но не се обиде да го стори тоа зашто веќе утредента и зутрина ќе бидат задоволени неговите најсмели желби. Утринското сонце го разбуди пресрекниот шивач за најважниот миг во неговиот живот, што требаше од неговата бедна положба да го извежи до престолот на таткото на принцот. Додека го седлаше коњот за да одјава до столбот, помисли на несправедливоста на својата постапка, се сети на болката што ќе мора да ја претрпи принцот измамен во своите најубави надежи, но жребката беше фрлена. Лабакан веќе не можеше да го поправи она што се случи,
а неговата оценка за себе му шепотеше дека доволно изгледа отмен за да може да му се представи како син и на најмоќниот крал. Охрабрен од оваа мисла, го јавна коњот и за помалку од четвртина час се најде кај подножјето на височинката. Слезе од коњот и го врза за една грмушка, какви што растеа на височинката, па го истргна мечот од принцот Омар и се упати нагоре. До столбот стоја 6 луѓе околу еден висок старец со кралски изглед. Прекрасниот кафтан од златна ткаенина, опашан со кашмирски шал и белиот турбан со блескави скапоци камења, кажуваа дека тоа е богат човек на висока положба. Лабакан се упати кон него. Длабоко се наведна и подавајќи му го мачот рече: "Јас сум оној што го барате." "Нека се слави името на пророкот кој те зачува," одговори старецот со золзи радосници во очите. Прегрни го својот стар татко синко Омаре. Добриот чиваш беше многу трогнат од овие торжествени зборови и обземен од радост и срам во исто време, па падна во прегратка на стариот кнез. Меѓутоа, само за миг можеше непоматено да ја ужива сласта на својата нова положба, зашто кога се ослободи од прегратката на стариот кнез, тој во далечина догледа еден човек на коњ како ита преку рамнината кон височинката. И човекот и коњот изгледаа чудно. Се чинеше дека коњот од тврдоглавост или замор не сакаше да оди напред. Се спрепнуваше, ни чекорејќи ни со топот, додека јавачот и со нозите и со раците го тераше да оди побрагу. Лабакан веднаш го позна својот кој Мурва и вистинскиот принц Омар, но ситуацијата во која се најде поради лагата го внесе во него лошиот дух и тој одлучи било што да се случи тврдоглаво да го брани своето присвоени права. Оддалеку се види дека јавачот мафта, иако коњот Мурва лошо се движеше, тој веќе се најде во подножјето на височинката. Се симна од коњот и потрча нагоре. "Стојне," викна тој, "било кој да сте, стоите и не дозволувајте да ви излаже тој срамен измамник. Јас сум Омар и никој жив не смее да се осмели да го злоупотребува моето име." Поради ваквиот развој на работите, присутните беа вчудоневидени. Стариот кнез беше особено изненаден од ова, па прашално ги гледаше ту едниот, ту другиот, но откако со тешка мака успеа да се смири, Лабакан рече: "Милостив господар и татко, не дозволувајте човек да ви измами. Тој, колку што јас знам, еден налудничав шивачки калфа од Александрија, се вика Лабакан и повеќе го заслужува вашето милосрдие отколку вашиот гнев." Овие зборови го доведоа принцот до беснило. Сиот забревтан јурна на Лабакан, но присутните срипаа меѓу нив и го задржаа вистинскиот принц. Кнезот рече: "Вистина, мили синко, овој тат неше лут, врзете го на една камила. Лабакан навистина повеќе го заслужува нашето милосрдие отколку нашиот гнев." Принцовиот бе стивна и плачејќи му викна на кнезот: "Срцево ми зборува дека вие сте ми татко. Ве заколнувам да ме сослушате во спомен на мајка ми." "Да не чува Аллах," одговори овој, "тој повторно почнува да зборува разни безсмислици. Како ли човек може да дојде до вакви улави мисли?" Штом го рече ова, го фати Лабакан за рака и со него тргна надолу низ височинката. Обајцата јавнаа убави и богато прекриени коњи и на чело на караванот тргнаа преку рамнината. На сиромашкиот принц му ги врзаа раците и го ставија на една камила, додека двајцата од придружбата постојано беа покрај него и со будни очи го следаа секое негово движење. Стариот кнез беше Сауд, султан на Бахабитите. Долго време живеел без деца, но конечно му се родил принц за кого толку многу копнел. Меѓутоа, звездочатците што ги запрашал за судбината на момчето му рекле дека се до 22-та година го застрашува опасност да не го потисне еден непријател. Поради тоа пророштво, за да биде посигурен, султанот му го предал принцот на еден свој добар пријател Елфибеј. Тој да го одгледа и така цели 22 години, исполнети со болка, чекал пак да го види. Султанот сето ова му го раскажуваше на својот божемен син и беше многу задоволен од неговиот изглед, става и достоинствено однесување. Кога пристигнаа во земјата на султанот, насекаде жителите ги пречекаа со радосни извици, зашто вест за пристигањето на принцот со секавична брзина се пронесе низ сите градови и села.
Низ градовите по кои минуваа беа изградени арки од цвеќиња и гранки. Шарени килими ги красеа куќите и народот се радуваше што во земјата ќе си имаат толку убав и млад принц. Сето тоа блаженство го исполнеше горделивото срце на шивачот, но толку понесреќен можеше да биде вистинскиот принц Омар, кој се уште врзан на Камила во немо очајание одеше во караванот. Во тоа општо празнување и славје, што всушност не му припаѓаше, никој не се грижеше за него. Името Омар го извикува илјадници гласови, но на него, кој со право го носеше тоа име, никој не му обрнуваше внимание. Во најдобар случај, еден или друг ќе запрашаше кој е тој што така врзан го водат со себе и тогаш во ушите на принцот ќе одекнеше одговорот на неговите придружници дека тој е некаков изуловен шивач. Караванот конечно стигна во султановата престолнина, каде што се беше уште поблескаво подготвено за неговиот пречек во споредба со другите градови. Султанијата, постара достоинствена жена, ги чекаше со целата дворска придружба во најраскошната скала на дворецот. На подот се наоѓаше голем килим, зидовите беа украсени со светлосна тканина од која златни реси и врвки висеа надолу. Веќе се беше стемнило, па поради тоа во салата беа запалени многубројни разнобојни светилки кои ноќте ја претворија во ден. Но најшарените и најблескавите сеаја во делот на салата, каде што султанијата седеше на престолот. Издигнат на 4 скали, престолот беше направен од суво злато и украсен со големи аметисти. 4 највидни емири над главата на султанијата држеа балдахи од црвена свила, а шејкот од медина ја разладуваше со големо ветрило од паунови перја. Така султанијата го чекаше мажот и синот. Ни таа се разбира го немаше видено уште од како се родил, но со ништата и го покажа оној по кого толку долго копнееше, така што меѓу илјадници други би можела да го познае. Се слушна врева од караванот што се приближуваше. Труби и барабани се мешаа со извиците на луѓето. Топот на коњите одекнуваше во дворот на дворецот, се поблиску се слушаа чекорите на оние што доаѓаа. Вратата од сала ширум се отвори и низ редовите наведнати и клекнати слуги идеше султанот подпрем на раката од синот пред престолот од мајка му. Еве, рече тој, ти го доведов оној за кого толку копнееше. Но султанијата му го пресече зборот. Тоа не е мојот син, извика таа. Ови го нема ликот што ми се покажа на сон. Токму кога султанот сакаше да ја прекори што е суеверна, вратата од салата пак се отвори и внатре затрчан влезе принцот Омар, гонет од своите чувари, на коим се отргнал од напрегање со сите своји сили. Тој без див се фрли пред престолот. Овде сакам да умрам, нареди да ме убијат несправедлив татко, зашто не можам да го поднесам овој срам. Сите беа вџашени од овие зборови и се тискаа околу клетникот. Стражарите веќе стигнаа до него и штутуку се готвеа да го грабнат и одново да го врзат, го слушнаа гласот на султанијата, која сето ова нему и вчудневидно го гледаше. Па таа скокна од престолот. Стојте, викна таа. Овој и никој друг е оној вистинскиот принц. Тоа е оној што моеве очи никогаш не го виделе, но сепак моево срце го позна. Стражарите го оставија Омар, но султанот, жарен од бес, им свика да го врзат улавиот. Јас решавам овде, извика тој со заповеднички глас. Овде нема да се суди според соништата на жените, туку според сигурни и несомнени докази. Овој овде, и покажа кон Лабакан, е мојот син, зашто тој ми го донесе мечот, знамението на мојот пријател Елфи. Тој ми го украде, викна Омар, и мојата наивна доверба ја злоупотреби за предавство. Но султанот не го слушаше гласот на сина си, бидејќи беше свикнал во се нешто тврдоглаво да се поведува по своето мислење. Затоа издаде наредба несреќниот Омар со сила да го извлечкаат од салата. Потоа, заедно со Лабакан, отиде во своите простории, многу лут на султанијата, својата сопруга, со која 25 години живееше во спокојство и слога. Поради овој настан султанијата беше сета нажалена. Беше наполно уверена од и некаков измамник го освоил срцето на султанот, бидејќи многу соништо и го покажуваа оној несрекник како незин син. Кога тагата и болката и постивнаа, таа почна да размислува како да го увери својот сопруг дека не е во право.
Се разбира, тоа беше многу тешко зашто оној што се издаваше на нејзин син го предал мечот, знакот за распознавање, а освен тоа, како што беше дознала, измамникот толку многу слушал за Омар, за неговиот поранешен живот, што сега без грешка можеше да ја игра својата улога. Таа ги викна луѓето кои го придружуваа султанот до столбот Ел Серујах, се во детали да ја раскажат, а потоа се посоветува со своите најверни робинки. Го избираа или отфрлуваа она или ова средство. Конечно, Мелех Салах, умната чекрска, рече: ако слушнав убаво, почитувана господарке, доносителот на мечот го нарекол Лабакан оној кој ти го сметаш за свој син. Него го нарекол Лабакан, некаков налудничав шивач. Да, така е, одговори султанијата, туку зошто ти е тоа? Што мислите, продолжи Мелесалах, ако тој измамник на вашиот син му го дал собственото име? Ако е точно тоа, тогаш има едно вонредно средство да се фати во лагата. Средството ќе ви го кажам во најголема тајност. Султанијата се доближи до робинката и оваа на увото и шепна некаков совет кој се бендиса, бидејќи веднаш потоа се подготви да појде кај султанот. Султанијата беше умна жена, му ги знаеше мощне добро слабите страни на султанот и што е најважно умееше да ги искористи. Затоа се преправаше како да му попушта и како да сака да го признае шивачот за син, но таа само го замоли султанот да исполни еден услов. Султанот, на кого му беше жал што така и се развика на сопругата, се согласи да го исполни тој услов. А султанијата тогаш рече: би сакала да ја испитам вештината и на двајцата. Некоја можеби би барала од нив да јаваат, да се мечуваат, да фрлат копја, но тие работи секој ги знае. Но јас ќе им дадам нешто што ќе биде потребно да се покаже големо остроумие. Секој од нив, имено, ќе мора да изработи по еден кафтан и по едно рало панталони, па тогаш ќе видиме кој ќе ги направи поубаво. Султанот се насме и рече: баш умно си измислила, заре мојот син да се надпреварува во твојот налудничав шивач, кој ќе направи подобар кафтан? Не, тоа не е ништо. Меѓутоа, султанијата се повика на тоа што тој однапред лветелот и ќе го исполни условот, и султанот, кој беше човек од збор, конечно попушти. Макар што се заколна дека налудничавиот шивот не ќе може да го признае за свој син, без оглед на тоа колку убав кафтан да изработи. Султанот отиде кај синот сам да го помоли да ги исполни желбите на својата мајка, која по секоја цена сака да види еден кафтан изработен од неговата рака. На добриот Лабакан срцето му заигра од радост. Ако е само тоа, си помисли во себе, тогаш почитуваната султанија наскоро ќе има можност да ја доживее таа радост од мене. Наместија две соби, една за принцот, друга за шивачот, и тука требаше да ја испробаат својата вештина. Обајцата добија свила, ножици, игла и конец. Султанот беше многу љубопитен, што чудоли од кафтан ќе изработи неговиот син. Но и на султанијата срцето немерно и тупкаше. Беше прашање дали нејзината итрина ќе успее или пак не. За да ја свршат работата, извршат задачата и на двајцата им дадоа 2 дена време. Третиот ден султанот издаде наредба да му ја повикаат сопругата и кога таа се појави, тој испрати да ги доведат двајцата надпреварувачи и да ги донесат кафтаните. Ликувајќи влезе Лабакан и го расшири својот кафтан пред чудоневидените очи на султанот. Погледај, татко, рече тој, погледај, почитувана мајко, зарем овој кафтан не е дело на вистински мајстор. Се осмелувам да се надпреварувам и со најдобриот дворски шивач дека ваков кафтан нема да изработи. Султанијата се насмевна и се сврте кон Омар. А што стори, синко мој? Омар намуртено ги фрли свилата и ножиците. Мене ме учеа коњи да јавам и кротам, сабја да држам, а моето копје нишан да погодува на 60 чекори, но вештините со иглата не ми се познати. Впрочем, тие се и недостојни заштитеникот на Елфибеј, господарот Каирски. О, вистински синко на мојот господар, извика султанијата, која би можела да те прегрнам и син мој да те нарече. Простете ми, мој господар и сопруг, рече таа, обрнувајќи му се на султанот, што ја употребив оваа итрина кон вас. Зар уште не гледате кој е принц, а кој е шивач? Навистина прекрасен е кафтанот што го изработи вашиот син и јас би сакал да го запрашам кој тој мајстор што го има изучено занаетот.
Длабоко замислен седеше султанот и со сомнение ќе ја погледнеше ту сопругата, ту Лабакан, кој попусто се обидуваше да го прикрие своето црвило и збунетост и се каеше што толку лесно се оддаде. Ни овој доказ не е доволен, рече султанот, но јас го знам начинот преку кој ќе разберам точно дали сум измамен или не. Потоа тој нареди да му го доведат неговиот најбрз конј, му се фрли и летна кон шумата што се простираше близу до градот. Тука, според преданието, живеела една добра самовила по име Адолзаида, која во тешките часови често се совети им помагала на претходниците на султанот. Ете натаму иташе султанот. Среде шумата имаше една чистинка обиколена со високи кедрови дрвја. Преданието вели дека тука живеела семовилата и ретко кој смртник се осмелил да стапне на тоа место, бидејќи извесен страв од стари времења се пренесувал од татко на син. Кога султанот пристигна на чистинката, слезе од конјот, го врза за едно дрво, дојде среде чистинката и гласно викна: Ако е вистина дека на моите дедовци си им давала добри совети во тешки часови, немој да не одговориш на молбата на нивниот син и внук и помогни ми со совет таму каде што човековиот ум е кусоглед и немокен. Штом ги изговори последните зборови, да видиш чудо, се отвори едно кедрово дрво и од него излезе една жена во долу бел фустан, прекриена со превес. Знам зошто си дојден кај мене, султан Сауд. Твојата намера е честа и затоа ќе ти помогнам. Земи ги овие два сандачиња. Пушти ги двајцата кои велат дека се твои синови да избираат. Јас знам дека оној вистинскиот нема да сгреши. Така зборуваше жената со превезот и му подаде на султанот две сандачиња од слонова коска, богато украсени со злато и бисери. На капаците, што султанот залудно се обидуваше да ги отрови, со диаманти беа втиснати надписи. Султанот, јавајќи на кај дома, размислуваше за тоа што би можело да се наоѓа во сондачините, но и покрај сите усилби не можеше да ги отвори. Па ни надписите не му ја разјаснија тајната, зашто на едното пишуваше чест и слава, а на другото пак среќа и богатство. Султанот си мислеше во себе дека и тој самиот не би знаел што да избере, зашто и двете работи беа еднакво привлични, исто примамливи. Штом се врати во дворецот, ја повика султанијата и го пренеса она што го рече самовилата. Неа веднаш ја обзеде некаква чудна надеж дека токму овој кон кого што ја влече срцето ќе го одбере сандачето што ќе го докаже неговото кралско потекло. Беше наредено пред султановиот престол да постават две масички. На нив султанот ги стави со своја рака обите сандачиња, а потоа се качи на престолот, седна и му даде знак на еден од своите робови да ја отвори вратата од салата. Блескавиот собир на паши и емири од царството кој султанот ги беше повикал, потече како река низ отворената врата. Тие седнаа на скопоцените перници наместени до зидовите. Откако сите седнаа, султанот даде знак и повтор пат и го доведоа Лабакан. Со горд чекор тој одеше низ салата, па и кликнувајќи пред преслот запраша: Што наредува мојот господар и татко? Султанот стана и му рече: Синко мој, постојат сомненија во вистината на првото, да се наречеш мој син. Едно од овие две сандачиња содржи потврдата на твоето вистинско потекло. Избери, јас не се сомневам во тоа дека ти ќе го избереш вистинското сандаче. Лабакан стана и зачекори пред сандачињата. Долго премислуваше кој да го избери и конечно реши: Почитуван татко, што може да има поголемо од среќата да бидам твој син, а што поблагодарно од богатството на твојата милост? Јас го избирам сандачето на кое што пишува среќа и богатство. Попосле ќе дознаеме дали си избрал добро, а сега оди седни таму на перницата покрај пашата од Медина, рече султанот и им даде знак на своите робови. Сега го доведоа Омар. Погледот му беше намуртен, изразот на лицето нажален, а неговата појава предизвика општо сожаление кај присутните. Тој се фрли пред султанот и праша што сака. Султанот му објасни дека треба да избере едно од сандачињата. Омар стана и стапи пред масичките. Внимателно ги прочита и двата надписа па рече:
Последниве дни ми покажаа колку е непостојана среќата, колку е променливо богатството. Но тие ме научија дека во градите на јунакот живее благо што не може да се уништи, честа, и дека светлата звезда на славата не доаѓа заедно со среќата. И макар се откажал од круната што е во прашање, вас чест и славо ве избира. Тој ја стави раката на сандачето што го избра. На султанот му нареди да почека, па му даде знак на Лабакан и тој да пристапи кон масичките. Лабакан дојде и си ја стави раката на своето сандаче. Тогаш султанот нареди да му се донесе сад со вода од светиот бунар Земзем од Мека, си ги изми раците за молитва, се сврте кон исток, се фрли ничком и почна да се моли. О Боже на моите предци, ти што со столетија ги сочува нерасипан и чист нашиот род, не дозволувај недостојниот да го извалка името на абасидите. Заштити го мојот вистински син во овој час на искушение. Султанот стана и одново седна на престолот. Во општото исчекување присутните молчеа. Одвај се осмилуваа да дишат и гувче да протрчеше ке се слушнеше. Толку сите беа тивки и мирни. Оние пак што стоеја одназад ги извиваа вратовите за да можат подобро да видат преку оние пред нив. Тогаш султанот прозбори: отворете ги сандачињата. И капаците што порано никаква сила не можеше да ги отвори, сами се кренаа. Во сандачето што го одбра Омар се наоѓаше кадифено перниче, мала златна круна и скиптар, додека во сандачето на Лабакан ништо друго освен голема игла и малку конец. И на двајцата султанот им нареди да ги донесат пред него своите сандачиња. Тој го зеде крунчето во рака и чудо невидено штом го зеде, тоа стануваше се поголемо и ја достигна големината на вистинската круна. Тој му ја стави круната на глава на синот Омар, кој беше клекнат пред него, го бакна в чело и го покани да седне на неговата десна страна. Потоа се сврти кон Лабакан и му рече: старата поговорка вели, не никнувај таму каде што не те сеат. Изгледа ти било речено да си буцкаш со иглата. Вистина ти не ја заслужуваш мојата милост, но некој молеше за тебе, а јас денес ништо не можам да му одбијам. Затоа ти го подарувам твојот беден живот, а и ти советувам, поитај што побргу да те нема од мојава земја. Посрамен и подвиткан, несрекниот шивачки калва не можеше ништо да одговори. Падна ничком пред принцот, а солзи му ги наполнија очите. Принцу, можете ли да ми простите? Верност кон пријателот, широкоградост кон непријателот. Тоа е гордост на абасидите, одговори принцот, кревајќи го. Оди си спокојно. О, вистински синко мој, извика стариот султан, трогнат и падна во преградка на вистинскиот принц. Емирите и пашите присутни стана од перниците и радосно извикуваа за новиот принц, додека Лабакан за тоа општо празнување исчезна од салата со своето сандаче. Слезе во султановите штали, го спреми својот коњ Мурва и излезе низ портата фаќајќи го патот кон Александрија. Целиот негов краток принцовски живот му се чинеше како сон и само прекрасното сандаче, кое е украсено со бисери и диаманти, го потсетуваше дека сепак не сонува. По долгиот пат, конечно дојде во Александрија. Запре пред куќата на својот стар мајстор, слезе од коњот, го врза за вратата и влезе во работилницата. Мајсторот, кој веднаш не го позна, побрза да го праша со што може да го услуши. Но откако добро го загледа, гостинот го позна својот Лабакан, ги викна калфите и чираците и сите запревтани и јурнаа кон кутриот Лабакан, кој не се надеваше дека ќе доживее таков пречек, па фатија да го туркаат и удираат со утиите и метрата и да го бодат со игли и штипкаат со острите ножици, се додека овој изнемоштен не падна врз купот стара облека. Додека така испотепан лежеше тука, мајсторот го искара за украдената облека. Попусто Лабакан тврдеше дека само поради тоа и се вратил, за да му надомести се. Попусто му нудеше тројна оштета. Мајсторот и неговите калфи пак се нафрлеа врз него. Жестоко го измаваа и го изфрлија од дуќанот. Истепан и испокинат, тој се качи на својот коњ Мурва и отиде во еден карвансарај. Тука легна, иако главата му беше испотепана, почна да размислува за патилата на земјава.
за заслугите што толку често не се признаваат и за ничтожноста и помилливоста на сите блага. Заспа со решение да се откаже од секоја величина и да стане чесен граѓанин. Утредента не се каеше поради своето решение, зашто се чини тешките раци од мајсторот и од неговите калфи му ја стерале од него сета желба да биде велик. Скапо му го продаде своето сандече на еден златар, си купи куќа и си отвори дуќан. Кога се убаво си нареди и над вратата ја обиси таблата со надпис Шивач Лабакан, седна и почна со иглата и конецот од сандачето да си го крпи палтото што мајсторот му го испокина. Некој го беше прекинал во работата и кога одново се фати за работа, имаше што да види. Иглата сама и понатаму брзо си шиеше, иако никој не ја водеше со рака, и правеше убави и ситни бодови каде што ни самиот Лабакан не можеше да прави, дури во миговите на најголемо расположение. Така, и најмалиот подарок на една добра самовила е користен и скапоцен, но овој подарок имаше уште една вредност. Имено конецот од самовилата, колку и да беше куст, никако не се трошеше, макар колку брзо иглата сама да шиеше. Лабакан доби многу муштери и наскоро стана надалеку прочиен мајстор. Тој ги кроеше облеклата и ќе ги направаше само првиот бот, а потоа иглата сама без прекин си работеше понатаму, се додека облеката не ќе беше готова. Наскоро сите во градот му станаа муштери на мајсторот Лабакан, зашто работеше убаво и многу ефтино. Но само поради едно нешто граѓаните на Александрија вртеа со главите. Лабакан работеше без калфи и чираци и со затворена врата. Со тоа се исполни надписот на капакот на сандачето кој ветуваше среќа и богатство. Среќа и богатство го придржува и тој често слушаше за славата на султанот Омар, за кого сите прикажуваа дека тој млад и храбар човек е гордост на својот народ, а страф и трепет за непријателите. Тогаш бившиот принц ке си помислеше: сепак е подобро што си останав шивач, зашто често и славата се опасни работи. Си живееше така Лабакан, задоволен со себе, почитуван од своите сограѓани, и ако иглата не ја загубила својата волшебна моќ, таа и до денов денешен шие со вечниот конец на добрата самовила Адалзаида.